الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. Ние сме почестени да бидеме на оваа книга и затоа сме должни да ги почитуваме чуварите на оваа книга, учачите на Куранот. Пренесува Ибну Маже во хадис кој е сахих, рекол пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, донесте салават на пејгамбер саллем. Секој пат кога се спомне име на пејгамбер саллем, донеси салават на пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, фил аввалина вал ахирин. Рекол пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, инна лиллахи ахлин фил ард, Аллах азе ва джелле на земјата има свој луѓе, Аллах на земјата има свој посебни луѓе. Кале сахабе, сахабите рекоа, ја Расула, мен хум, ко Божи пегамер, кои се тие Аллахови луѓе на земјата? Хум ахлу Куран, ахлу Аллахи, ва хасату. Аллахови луѓе се учачите на Куранот, они кои го учат Куранот, кои го студираат Куранот, тие се посебни луѓе кај Аллах джелле джелалуху. И затоа рече пејгамбер саллем, хајруку мен таалема Куран ва аллема, најдобар од вас е оној кој го учи Куранот, кој го чита Куранот и ги поучува другите. Драги браќа, оваа книга која стои пред нас не е, драги браќа, за рафт, не е за шкаф, не е за бесење под зидови. Оваа книга треба да се обеси во срце, драги браќа. Знаете, еднаш кога кажува Ебу Хамид Ал-Газали, еден исламски научник по име Ебу Хамид Ал-Газали, во негова книга Ихја Улумуддин кажува пример како еден крал поминал покрај едно село. Село кое живеело во убава котлина, убаво место, рамно место, а нивните нивје полни со трни и со гранки неочистено. И ми рекол, о луѓе, како не го користите ово поле? Ово поле да се обработи, да се исчисти, па да се посее во него. Па знаете ли вие колку плод ќе дава? Колку ќе имате берекат од него? Па рече, ние не знаеме да го користиме. Ми не знаеме како се оре, ми не знаеме што е потребно во оваа нива. Рече, добро, јас ќе ги соберам моите агрономи од мојата држава. Ќе земеме примерок од земјава и ќе испитаме оваа земја. И ќе ви пуштиме каталог, ќе ви пуштиме прирачник. Како во таа земја да се обработува, што да се сее, како да се жнеи и ред други работи да дава плод. Кралот ги собра агрономите, стручњаците по земјоделство. Со примерекот од таа земја, оваа земја за што е плодна? Што може да роди најпоче? И на крајот направија каталог, направија прирачник, направија правилник на Аллахова, правилник на книга како да се обработува земјата, како да се сее. Им го пушти кралот тоа, тој правилник. Кога стигна тој правилник, тие го зедоа, го завиткаа во пешкир, па втор пешкир, па трет пешкир, па го ставија на едно високо место, му ставија околу него мириси, парфеми и така. Кога последна година поминува кралот, гледа полето пак необработено. Полето пак ништо, рекол, што правите вие бе? Оној правилник, каталог што ви го пуштив, вие го спроведовте на дело, го прочитавте? Па рече, ми го почитуваме. Е, како го почитувате? Па рече, го кладовме во еден пешкир, па уште еден пешкир, па три пешкира. Па окладуваме на високо место, па от озгора мирис. А, не, рекол, така не. Вие сте за казна. Тоа не е чување на правилник. Правилник на чување значи да се отвори тој правилник, да се прочита тој правилник и да се спроведе во дело. Е, така е, драги браќа, и со нашава книга. Оваа книга, драги браќа, валлахи, ако се чита, ако се чита оваа книга, оваа книга, вери Аллах, тибјанен ли кулли шеј. Оваа книга е објаснение, закон за сите работи. Валлај, закон за сите работи. За све. И затоа. Ла илаха илла Аллах, Мухаммадун Расулуллах, алейхи салатуллах, ва алихи والآحيان